отворени срца, навидум затворени за дружба, но всушност љубопитни и гостопримливи, десетина лица со интелектуална попреченост не пречекаа во дневниот центар Зраци, каде го поминуваа дел од своето секојдневие. 20-тина години овој центар постои токму за нив, со единствена цел да им помогне и на нив, но и на нивните семејства. Лицата се на возраст над 18 години, но постои можност доколку има потреба да бидат згрижени и релативно помлади. Смисолот на овој дневен центар е за оспособување на корисниците за самостојно живеење. Значи, не е школска установа, него што е можно повеќе вештини да се стекнат за самостојно живеење, како би биле што е можно помалце на товар на семејствата во периодот од напуштањето на дневниот центар, кој што работи секојдневно од 8 до 4. Ружа Петреска, како родител на дете со посебни потреби, која е згрижена во дневниот центар Зраци, вели дека нејзината 33-годишна ќерка го посетува истиот од самото формирање, искажувајќи огромна благодарност до двајцата воспитувачи Зоран и Јевица, кои вели им се како втори родители. Прво за самото дете, значи за мојата ќерка има огромен придонес, бидејќи има активности за самостоен живот, да речеме. А и како родител за нас, за семејството, голема помош. И многу сме и благодарни на сето тоа. А истовремено за родителите е од огромно значење, затоа што во тој период од 8 до 4, во овој период, родителот е слободен, да речем, значи може да работно место да добие во денешно време, што е исклучително важно. Исто така може да се посвети на останатите активности на другите деца, на сите оние семејни потреби кои што ги имаме сите ние секојдневно. Сложни се дека многу работи се потребни за овие лица, но секоја активност потребно е да се работи чекор по чекор. Значителна бројка од тие 10 се континуирано, да речеме, од кога деца, па сега до возрасни лица. Значи, мене ако ме прашате лично, не сакам да зборувам за напредокот, испаѓат како, али да речеме, јас и колешката и самите сме изненадени од почетокот, правам муавет, за вештините кои што успеале да ги стекнат корисниците во овој дневен центар. Еден апел до можете и локалната власт и државната, повеќе внимание да обрнат на овие лица. На лицата со посебни потреби. Повеќе внимание. Во било каква помош. Економска, материјална, значи, во нивното социјализирање и сето тоа така натаму. Значи, земаме туѓа нега 4000 денари. Значи, за сите тие години платите, пензии, све се зголемуваат, а овие лица никој не ги прашува ништо. Така, сега, платата се зголемуваат, пензијата се зголемуваат, а социјалната помош на база попреченост остануваат иста. Со минимални покачувања, да речем, со 100, 200 денари. Затоа што овие лица треба да имаат таква помош. Бидејќи родителите додека се живи, сето тоа ќе финансираат, а после тоа тие треба да имаат една сигурност. Секоја година, традиционално на 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со попреченост, во Дневниот центар Зраци се организира отворен ден за заинтересирани лица да ги добијат сите информации за активностите и значењето на овој дневен центар. Голем дел од средствата за функционирање Дневниот центар Зраци ги добива од локалната самоуправа, додека останатите потреби се реализираат преку донации.